Најпрвин би сакала да се заблагодарам на, нели, можноста да го украсиме овој ѕид во зоолошката градина. Би сакала, нели, во името на Факултетот за дизајн и мултимедија и Филм универзитетот да се заблагодарам најпрвин на професорот Милош Милосавлевиќ, кој што ја води оваа, нели, активност веќе 5 години со „Слика до детска насмевка“. И исто така да се заблагодарам до студентите од втора година кои што направија навистина прекрасно дело тука, така да ви честитам, драги студенти, драги колеги. Професоре, ви благодарам за прекрасната активност која што направивте и на вас ви благодарам што ми дозволивте, нели, тука да го разубавиме овој простор. И ние ви благодариме, пред се јас како поранешен студент на универзитетот и зоолошката градина каде што сум портпарол. Ова е навистина едно преубаво дело кое што секојдневно овде го посетуваат многу наши дечиња кои што доаѓаат во зоолошката градина и се сликаат. Се надевам дека сигурно ќе има некој хаштаг на Facebook и на Инстаграм со ова големо убаво дело. Затоа во име на зоолошката градина сега ви врачувам и карти за сите студенти кои што го цртаа ова убаво уметничко дело и се надевам ќе ни доаѓате на гости, ќе не видите, ако видите можеби ќе им ги поделите, да. Ќе не бидете чести гости, а се надевам дека во септември имаме повторно изненадување. Да, и ќе ве чекаме повторно да дојдете овде и да не бидете гости, секако можеби ќе направиме уште некој цртеж. Супер. Професоре, вие? Па, еве, јас во две реченици би сакал да само потсенкам, многу подобро зборувам кога сум потсенкан. И јас би сакал да им се заблагодарам пред се на студентите за прекрасна соработка. Се надевам дека ова беше едно убаво искуство и за нив, значи, да научат нешто ново, да научат што е тоа реална работа, што е тоа работа за реален клиент, со реални рокови и така натаму. Сакал да се заблагодарам и на менаџментот на зоолошката градина. Ние не соработуваме прв пат, имавме една многу успешна соработка 2015 година и благодарение на таа соработка ти се одлучивме и оваа година да направиме така нешто слично, со малку поголеми габарити, затоа што овој пат имавме и малку повеќе студенти него што имаме 2015 година. Секако се надевам дека и после овој мурал и преубав цртеж ќе најдат некаде одлична работа, бидејќи навистина се талентирани и мислам дека ќе си ја работат многу добро својата работа. Супер, ви благодарам уште еднаш. Благодариме и ние. Повелете пак.